Здраво на сите другари, здраво криптореволуција. Еве и денеска ќе ударам едно кратко видео, 30 минути. Значи се доста е 300 до 500 луѓе пратат. Да, мислете си од тие 50% да успеат да разберат што треба да прават, да престанат да праќат пораки, да се уклучат повеќе на коментари и у групата, посебно на YouTube каналот. Фала на сите што гласат, каналот се зголемува секој ден се повеќе и повеќе, иако се уште како еден shadow ban има од YouTube, мојата група ниту се појавува кај тие, кај 6% од тие што ми се subscribe не се ни појавува. Але не е проблем. Еве стигнуваме до 1909, од 6000 нешто ми е намалија на 1622, полека се враќаме. Полека брат. Тивка река, брек рони. Да се живи здраве луѓето што гледате, што коментирате, што поддржувате. Здраве, се запознаваме Македонија. После ова е последна сезона. После завршуваме со пораки со сите, остануваме со членството што ќе го изградиме. Тие што следат највише што се активни на YouTube каналот и највише што се активни у криптореволуција. Да, враче, веќе 11 години од сабаре до вечер. За сите достапен, сите те плукат, секој ден коментар е како, што да ви кажам, давам за мисија, замислете си, брат, од друга држава, ово кво нешто, ке те викнат на телевизија, значи, да си предвидел. Еве, објавата е 2021, што сум успял да ја, мислам, имал сум копирано тексто, не е таа слика, имав друга слика преходно. Значи аналитиката беше со некои другари, значи целиот мобет беше нема добра плата, не може се најде работа во Македонија. Вика брат, кажи ти си аналитиката ме вика, разбираш? Кажи некоја аналитика и значи зборам ја, викам луѓе, ние имавме апартманите некади ни вреде околу 35.000 долари, се ставам го долари, до душа вреде у евро, ама у долари, више 11 години сум тука и више еврото ми излезе од главата. Оригиналната објава беше у евро и викам другари, ставете го апартмано, нели си тие што се познаваме имат баби и дедовци, имат доволно голем имот, што нашите баби и дедовци се многу повеќе успешни од нас и од нашите родители. Значи такви времења се биле. Кој е закачил, кој е бил паметен, значи еве и мојата фамилија што се викаше можеше да се пресели да живее кај баба ми. Али јас бев во Америка, да не бев во Америка, јас истото ќе направев, ама една од куќата што ми даде дел баба ми, јас ја уложив во крипто другари, значи ја не зборам на празно. Значи јас сум правил што ја направил. Значи иако само што ја на многу помала сума ја продадов на моите роднини и сум правил на светско ниво, не само македонско, што немам никаков проблем со роднините. Точно од баба и од дедо се е разделено, ниви се е дадено на преку мајка ми нивите, луѓето си ги користат. Господ здраве да и дае секој се донасале пуни торби со храна, си ги работат луѓето. Оно татко ми од страната, баба ми што е разделила на троицата браќа. Значи дадено е на дел од мојата фамилија за многу испод цена, значи мене ми дава за таа објект околу 25.000 евра, 25.000 до 30.000 евро ми дава за тај проект. За таа кукичка таму што ми имаше дадено баба ми и фактички таа куќа сакаа да купат за магазин за цигари и едни сакаа да купат да направат горе две соби и доле две соби и беа отвориле факултет. Мислам сега тај факултет е затворен на Асном. Сакаа и само другари да проверам дали се, пошто често го гасам тука звуко. Оп, значи ми има дадено понуди околу 20. Тие со цигарите мислам дека ќе минеше 30.000 евро. Значи тоа беше многу добра локација за магазин. А онија исто што сака да направат како собички 4 соби доста добро и да ги рентат на студенти кои што нели тогаш само што се отвори факултет пред ја да дојдам во Америка. И тоа ќе беше глупо, ќе требаше стајат зид на средината на дворо. Сега да се карам со стрини, со чичовци, тоа немаше смисла и да дов, викам, слушай на стрина ми, дај, ја не го ни крием, и сам сега, мож, да, глупо е да кажам, мож еден ден да планира да го продавам, ама на многу, многу, многу испод цена. Значи, многу, брат.
по-малко ще се вика от половина, но много по-малко от половина, али най да не кажем цената, значи я тия пари ги ставам у крипто и правам некои флипови млипови, некои луди пари. Тогава бев направил со тия пари, що се по-малко, много по-малко от половина, бев направил 100 000 долари. Значи то е кармата. Значи ти даваш нещо, значи ти все пак е вредило това много и е, универзум ме надарува заради това да направям добри флипови, да уложам и кукита правям над 100 000 долари. За жал това на стария канал све е унищено. Нямаме в преходно компютър Dell, кой шо... Не се кявам. Я най-често грешката беше, що снима в живо на OBS студиото, не се кявам, програмата снимаше, па много лаптопи сменив и това е, брат, пропагия. Мама има гарда, що може да потвърда те, гледаш тук, некои обяви 100, че е спасено. Значи, що сакам да кажам, значи я направих профит и пази, давам аналитика. Гледай, луѓе, тия денеска, замисли, ово е, зборам за обичните апартмани, шо ги имав. Иначе имав роднини, приятели, комши, другари, кои шо има куки от 200 000, 250 000 евра, по 2 спрата, по 3 спрата, шо така и стоя, шо зимно време, две шпорения не ги разправа да си ги стоплат душите и викам, дечки, роднини, приятели, продавайте се живо, връкайте се, си ти имавме баби и деда си живи, здрави, со големи куки, айде шо не мале сега, то е тоа. Викам, луѓе, отидете, продадете и издржете. Издржете, брат, шо е по-добро, да страдате цел живот или да страдате само 4 до 6 години? Еве, 4 години го промашив, да речеме, иако, нели, и па имаше профит, ама 6 години не сум, брач, промашил. Не съм промашил 6 години. Гледаш, то самото това ви кажува, копи пасте 4 до 6, ви докаже дека то е по-назад от 2021 кажено. Значи, сега сме 2024. Много, много по-назад, само с много съм слаб со бройки. Ние машките, за жал, повеќето сме много слаби со бройки и то е една от най-големите мани. Али, еве, запишено е, у тоа време ке се е купило 10.93 биткоин. Значи, тоа е било 3200 долари. Биткоин беше, дека беше запишено на колко е, 3200 долари, значи 3200 долари биткоин беше паднал, ако не се лажам, пред 7 години. Значи пред 7 години, другари, беше биткоин паднат. Значи, какво ќе му даде, сега сме 2024-та, минус 7 години, значи, какво ќе му даде, слабсо математика, 2017-та, и ако грешам сега, няма да смеете, 2017-та, мислам дека е фактички, објавата 2017, че, да, 2017 објавата, значи фактички ја таа објава ја правам само што се доселувам у Сиетл и ја правам првата аналитика на YouTube и првата аналитика на Facebook. Само таа постар објава, еве, ви докажав, мистерии групата и од Facebook групата. Уназад 7 години ми е се избришено. Што сум кажувал? Се живо ми е избришено. Еве, постарите членови у групата, постарите членови, значи, имат видено, помнат, дека јас овие работи ги зборев. Роднините и пријателите, тие се веќе ни живи, ни мртви. Со извинение за тоа што замисли си, јас што сум изборил, никој не ми веруваше и замислете си, сите испуштија да бидат милионери. Смејаме ми се, па другарчиња, сега ќе се гледате на YouTube. И то е тоа. Значи, другари, 10.93, така ли? Еве, да речеме, не ви се чека, не верувате, 10.93. Моменталната цена на биткоин е 100.600. Така ли? Мале, шо напрефиаве, брат, че у кои димензии забегах? 100.600. Тоа, другари, е 1.099.000, другари. Значи, ем ки си върнеят тия 35.000 и ке бе, чекай да рече, минус 35.000. Другари, 1.064.000 профит ке беа.
Значи на сите шо кажав. Милион, значи сите ке беа милионери, мои роднини, пријатели и другари. Сите до еден. Ако од 2017 до сега, 7 години, живееја со бабите и дедовците, си праја зелничка, си праја ракијичка, салатичка, и другари, тие луѓе сега ке беа замислете си, луѓе сите шо ги познам, тоа е страшна бројка, МКЕ напумпа повише цената на биткоин, замислете си е, и да не веруват за нагоре биткоин доаде, да не правам математика на 120, на 140 или да почека душе уште еден циклус од 4 години, шо е много е, ама да речеме, е, Трамп ако напумпа до 140, ако напумпа до 180, ако напумпа до 200, че тие луѓе колко пари ке имат, брат? По 2 милиона. Тие не може да ги строшат парите у Македонија, шо се вика. Мислам, нашите можат, ама тие шо размислуват. Значи, другари, јас за малку да креирам милионери, замислете си тие милионери, колку ке бевме мокни, значи јас зашо викам дигитално неписмени, јас сакам да направам дигитална армија со овие информации, и после замислете си тие 1000, 2000, 5000 милионери, значи, кој ке, браче, сакаме да правиме политика, ке имаме и буџет, ке имаме и се. Значи, нема да биде лесно, брат, направи, станал си милионер и утре некој политичар да се качува на главата. Та имот, тоа што се уложил, на друг начин ке го бранеш. Значи, мојата аналитика беше таа, ама никој не ме послуша. Еве, плугате по диаспората, плугате по иселениците, ама еве, како мене има еден, гледате ли, мислил на вас, направил аналитика и сега што сакам да кажам. Погледнете го, браче, изродо, брат. Ех, Никола Димовски. Че ово е, заради тоа, можам слободно да кажам дека Македонија страда. Некем да мешам политика, ама еве, какви сум запознал другари многу низ моја живот и затоа сум се иселил, пошо друго, шо ке правите со какви? Гледајте шо пара, шо е напишал. Кузман Петров, а зашто се објави, пишете и се ограде. Другар верува дека повеќето што ќе станат милионери ги прашав, плашат се да објават, затоа што у Македонија е дива лига. Али гледајте типчето, Никола Димовски. Ех, не разбирам зошто цело време мерење долнио. Значи, замислете си, некој шо излава со аналитика. Значи, ја тука сеја да идам у Кайро, у Seattle News и да кажам што сум направил. Тие луѓе, верувате ли, кој ќе покажам само принтскрин, од 2021 принтскрин. Не од 2027 што не може да го најдам. Значи, замислете си, јас да се надевам дека некој направил принтскрин 2017, ќе му давам и награда, да го најде принтскрин од 2017, сигурно има некој зачувано за да ме заебават. 100% некој телефон има некој за да ме заебават, а му ствари сега некој да ме го дадат за тоа што треба јас да најдам у клауд сликите кои си. Треба јас да најдам, само што овие копеленцата бришат. Значи гледај го што пишува. Значи дека си ги мереме. Замислете си, браче, и ја дури се сбркав, знаеш, не им беше јасно што ја напишал. Еве, нема ги другите коментари, изгледа е успял да ги избришили. А ја пишав Никол Димовски, а шо е тука мерење, нели онова? И он ми вика, кој колку шока, кој така натаму, небитно. Значи, небитно е дека, значи, у крипто најбитно нешто у крипто, луѓе, да знаете, старата аналитика. Значи, кој шока жал за цена, дали биткоин е реалност, дали етериум, кардано, сите токени, коини што ги предвидува, еве Да Винчи, ако знаете, црниот што е милиардер, него секоја година го слават за тоа што он прв кажуваше пред колку беше пред 14 години да се купи биткоин таму, кога беше еден пред 13 или пред 14 години, пред 13 мислам дека беше, кога беше 1 долар, се стануваше милиардер, брат. За 10-20 хиляди се стануваше милиардер. Чи него секој ден, секоја година го зборат, ама за нашите брачи ово било небитно. Воја другари во историјата ќе се учи еден ден. Само да го запомнете тај Никола Димовски, да го поздравите во историјата, децата неговите ќе учат за мене, брат. А воја ќе му стоја како срамно тука е да знае. Добре среќа што нема сликичка, разбираш. Не сам го ни отворал да видам кој е одма го му коментирав видов, нема го, пак викам си, па шо ќе очекам, се карам директно блок од групата и директно блок е од Facebook. Со такви изроди шоки си имаш работа, брат. Че замислете си, брат, место да рече, ей, брата, лал да ти е, гледаш што си кажал. А пази, члене, од он е член и овај другиот изрод, се членови, па и срце му ставил, брат. Ево, тете уште еден изрод.
Значи, става му сръце, као деме, и що трябваш до групата, бе, дечки? Значи, у моята група, мене ме плукате, и после аз съм арогантнио, и аз съм ме блокирал. Значи, дойде ли сте у моята група, членови се баш от 2021, мислам, како ще ми покажа ово, каже го, статистиката, и двайцата се членови, мислам, от 2021, ако не се лажам, така ми покажа. Значи тия двайцата ме плукат от собствената група, дека я си го мерам и се фалам и воно, значи нещо, що съм направил аналитика и какво на бракета македонците да ѝ помогнам да станат милионери, за тоя мерение долнио. Че замисли, брат, шо изрод трябва да бидеш да напишеш какво нещо. Я просто го читав и се чудев на шо е комитерал, значи моят мозък не можеше да сваря, да го сваря тоа. И за тоа, а шо е тука, значи я него ни свана, гледате ли, и продължува. Кой колко, шо како, а у крипто е най-битното, кой колко, кога е уложил, дали е съответен да го слушате. Значи замислете си, па вие сте кај мене у групата, бе, луѓе, за тоа шо я съм станал милионер, за тоа шо я съм станал, на време съм прочитал, сванал съм, разбрал съм и съм уложил. Ама според овакви ово се е на среќа, се е на... другари, я не съм на среќа. Я не имам бабо Америка да ми е дадела на заем 10 000 долари, да съм купил биткоин и да съм го забравил и сега го отварам 2024 и айде милионер съм станал. Или некој шиткоин купил там за 1000 долари и станал милионер. Не, другари, че я го сборам ово 11 години, 11 години тражам инвеститори, 11 години ги молам най-богатите луѓе у Америка, от яко додов тука нема 6 месеци стояв без работа. Прво 2 месеци, па после 6 месеци у Майами, 2 месеци у Джерси. Значи, молев ги луѓето да инвестират ово, сите ми се смеја. Значи, како може да е на среќа, а ти си тражил луѓе, што тука взимат големи плати, најчесто камионджиите, поздрав до Джерси и Чикаго. Молев ги луѓе, дај да уложиме, дајте за тие луѓе 10 000 долари да даја от тоа време, и ја да истражувам, да градеме машини, тогава от тоа време беа машините за Етериум, беше нищо пари за нив. Тие луѓе взима от 70 до над 120 000 долари плата. Тогава има много добри тури, економията беше много добра преди 11 години. Взима лудници пари, за нив 10-20 000 долари е нищо. Нищо луѓе. Тие ги има, доваѓа у ово, каже го, доваѓа у, ко се вика, у Майами, троше по 20-30 000 долари за 10 дена на журки на чуда. Оде у Лас Вегас, оде на Хаваите, оде на каже го, на Мексико. Значи, тоа се луѓе шо, ја ги познавам лично, ја имав еден другар шо беше направил пола милион. Значи, јас типо го запознавам, значи, сега да не окажувам кој е, знае се од Скопје, аеродром, и аеродром му е сега новиот стан, ама другиот е Пинтија, ај, ке кажем. Мислам, беше Пинтија. Значи, типо му, гледам го, викам, брат, че колко години вози камион, толку и толку, викам, брат, ти ако немаш пола милион на сметката, викам, аз се откажам од аналитиката. И сите се смеат. Он беше дойдел со нас да работи construction из Джерси, из 17 или 19, 17 стейта бев ми из цела Западна Америка, и цела Источна Америка, уствари. И типо дойде со нас да работи, и досно му било камиона, и аз викам, брат, че ти си, викам, сигурно милионер, викам, си дойдел сега, нели да се зафъркаваш, и гледам, не му беше до работата, беше му повече подружението. И така станаме най-добри другари от това време, че типо, оди, вика, бум, отваря сметката, вика, пола милион. Викам, брай, я така лупнав, разбираш, от прилика колко време си работил, сега не помнам, толкова, викам, минимум пола милион имаш на сметката, че не си дивал сега тук. Со нас викам да си го ладеш, разбираш, не цяла Америка, ке се шетаме, демолишен, не знам шо работваме тук, Майкъл Кор, Сторит, рушевме продавници, комплетно ги ремоделинг унатре правяхме. И типо, брат, че имаше, му викам, брат, дай, викам да убиткоя. Не, брат, типо ги потроши само на живот. Значи пола милион го спичка за 4 години само на живот, луѓе. Пола милион, но сега то си не ли негови пари. Ама пола милион го удри само на живот. Значи, да я кажувам, шо е сакал, се е имал. Значи, пола милион в Америката да шеташ, да уживаш, е видел се. Сега не сме се отдавна слушнали, пошо я имам обврски со, каже го, со Булмаркето и сакам канал да си го повърнам.
и плюс се слушам со луѓе кои што стварно сакат да инвестират и се сериозни, имат луди портфолија. Да се надевам дека еден ден ако си селот од Македонија ќе може да ги покажат, а, или како анонимни. Верувам дека ќе покажат. И луѓе, финтата е, што замислете си, ја дремев 11 години пред компјутер и пред телефон за какво да помогнам на луѓето, не себично да споделам за тоа што сум надел технологија и сум дадел аналитика. Пази, ово, знаете ли колку храбра аналитика е, што мајкави и таткови за време на Југославија, кој е било добро живот, кога државата е давала чуда, на колку беше на 30, на 50 години, не се кеам да исплакат, па се собирале се баби, тетки, чуда да помогнат тие станови да се искупат и се, сум дадел аналитика на најако последните 100 години. Значи да продадат куќата, апартмано, да купат биткоин и ќе станат милионери. Луѓе, еве тук сум горе запишал 900 000, може сам промашил за 100. И замисли си, ево, какви карактери довагат и ти плукат аналитиката, брат. Што да ви кажам, па во требаше на сите вести, на новинарите да ми звонат и да викат, леле брат, што си направил? Во требаше на сите тие сайтови, веб-сайтови во Македонија, а не там глупости по цел ден објават. По цел ден објават комплетни глупости, брат. Видели ли сте на некој сайт да објават нешто, еве, дека има некој у Америка, кој што се јавува, пишува и дава информации бесплатно. Дека денар пара не е наплатило ништо. Ниту продава, ниту купува од некој. И ги советува, па дори и Славчо, и Бизи, и Бојан помага. Има ли не некој спомнано у Македонија, да рече постоја на четворка кој што помагала на македонците бесплатно? Нема. Че сите тие сме примале повици, пораки, на разни платформи, од сабајле до вечер. Еве, дечкото со стар атлас е прогемер, што се кажува, пиши ми си, да, имаме спротиставени ставови. Он го мразе стар атлас, јас верувам многу стар атлас, ама ја го поштувам, нели, па јас сум тај стил, сакам, например, да водам дебати и си ги водам на мој начин, разбираш, како ги водам, он си ги воде на негов, не се караме и само да видиме кој ќе е управо, нели. Јас заради тоа дебатирам со него, он го издвојив така повише од 30 луѓето и ние другите неќе да дебатират. Разбираш, ти знаат дека, ја му кажав слово, но ако сум грешка, може да го објавя дека сум бил грешка. Че секој греши, може стар атлас да не го биде како проект, може да пропадне или се ама има друга работа. Тоа е NFT и не умира, бесмртно е. Ако пропадне, и NFT тук се продава како правата банкротирана метаверс игра и можеме, луѓето не разбират дека таа игра, кажи го, е, дека ќе има трки, ќе има тркички. И таа игра, братче, тие NFT-ња, многу од геймерите не разбират дека... Многу од геймерите не разбират дека... Че, само да наместам. Многу од геймерите, другари, не разбират дека... ке... Да речеме, ако Стар Атлас банкротира, така ли? Тие останалото волет сите, и екипажо, кру, и бродови, и оружија, и айтими, и скинови, се живо останува, што си е купено, у моја волец останува. И кој ќе некој друг измисле слична игра нова и ќе направи бридж од мојо, да речеме, Soulflare или Phantom Wallet, ќе направи бридж до нивниот волец што ќе го имат, ја овие работи ќе може да ги префрлам и да ги играам у нивната игра. Значи, овие игри, луѓе, вие што си ги купувате, се бесмртни. Разбирате ли? Да, може ќе падне на цена и сема, јас нема да ги продавам никош испод цена. И нема ни да ги продавам. Може да ги продавам, например, на Bull Market, ако знам дека многу добро ќе отидат нагоре и дека знам, например, ако направам аналитика дека многу ќе паднат, би ги продадел само да купам уште повише бродови. Не да киширам. Да купам уште повише бродови. Значи, и еве ја како човек што 11 години у овоа, имам некоја предчувство дека оваа е таа игра и за тоа сум ја избрал. И ќе видиме дали сум право. Ако не сум право, за тоа сум кажал. Не е финански совет. Ја тие и да ги изгубам пари, ја планирам да не продавам. Ке си ги чувам вечно. Моите деца може ке начекат да играат, некој друг тим да ја преземе. Значи, ке ја отворе на играта, некој друг тим ке ја преземе и друг тим ке ја дограде. Че оваа игра е метаверс, отворена работа. У наредните
Илјада години, колку постојаме, 100, нема да нон-стоп ке се надоградува. Нова и нова планета, ново и ново нешто. Значи, ова е бесмртни се овие игри више на крипто NFT, другари. Се додека да речеме нешто не ја хакнат и не ја уништат комплетно. Али играта до сега не е хакната, така да може да хакнат волето, нели, да испразнат на некој нешто, ама ќе си купам нови ако треба. Нека го хакнат. Хакната, дали од мене грешка или од играта, ќе видиме. Значи, сакам да кажам, јас верувам му на подолг период и инвестирам. Значи, ја не сум all-in у играта, че јас ви кажувам 30% биткоин, 30% етериум, 30% кардано, 10% стар атлас сум избрал за овие години 4 проект. Значи, како ќе изгубам од стар атлас? Себе да речеме, скрос стар атлас банкротира. Скрос изгубе се живо. И безвредни станат бродовете, така ли. Јак си ги чувам, ама ја не може изгубам. Затоа што ја 30% сум купувал биткоин, 30% сум купувал кардано и 30% сум купувал етериум. Значи, они ќе ми ја покријат тие 10% и како ќе загубам? Че јас зашо ја викам на нашите геймери, не знаат математика, брат, кај нас не научат таква математика. И тука е голем проблем. Следува такво, чека само на брзина да видиме, па се върнат другари биткоинчо. Значи, тоа е символично, но ме свие што стоја, не мора да лите само, нека стоја. Прашањето е, треба да стоја, да заглаве на една цена, да речеме, и кој ќе заглаве, кој ќе се зацементира и нема да мрда, и тогај ќе почнат другари алткоините, по 20%, по 30%, секој ден ќе литат, по 20%, 30%, 20%, 30%, е тоа е bull market за алткоините. Секој ден ќе гледате по 20%, 30%, некој ќе литите и по 100%. Е, другари, јас сум тука, направил watch листа само за тие што ми улават на YouTube. Од сега ќе биде. Watch листата, еве ја, другари, Буйрум. Watch листата, шо е технологија? Оваа watch листа е шо највише имат сите, што ги познавам луѓе, што имат портфолио над 100 000 долари. Значи, сите што ги познавам со портфолио над 100 000 долари, што се го составувале сите овие години, ја имат оваа технологија. Јас сум најслаб, ја имам, признавам се, само 2 солана за трансакции. Иако знам дека ќе улитне 500 или 1000 долари, еве, BNB ми е продаден, јас кажав, јас испуштив на BNB 282 милиона, таа бројка никош не ја забравам. 282, ако не Америка затвореше Binance, јас луѓе ќе имав 282 милиона долари. И верувајте, со тие 282 милиона долари, у Македонија ќе се направише чудо. Али тоа е. Имам и сведоци, брат. Сведоци. Цимиро Бојан, пак ја повторам, ми даваше 10 000 долари во Етериум да изберам у кој проект да направам аналитика и да ги инвестирам. Ја го бев избрал BNB, тогај, разбираш, ама беше 0-0-0. Он вика, леле, брат, овоа, и не се договоривме, затоа што сакаше парите да ги врнам у Етериум, а ја исто мислев Етериум да ги излита многу големи суми и си викам, нема шанси да ги врнам у Етериум. И почнав сам да купувам, разбираш, викам, ај да не си играам со заеми, тоа е моја грешка. И дојдев, се преселив у Сиетл и тука ја забранија Binance берзата и моравме се живо да продаваме. А ден денеска да ги имав сите тие токени да ги чував, да бев у Македонија, да беше стабилна Македонија држава. И да бев у Македонија, јас на дневна база ќе правев од 5 до 10 000, на месечно ќе правев од 5 до 10 000 долари само од Staking Rewards, што ги имав коините на Binance. Ја имав сите коини, токени ги имав. Денеска што дават највише проценти. 5 до 10 000 долари ги имав само ако си живеев во Македонија, да беше стабилна државата и да... Помнете, еве за вас ви укажувам, да знаете. Градете си портфолија на Binance, што дават Staking Rewards. Зимајте си пари, продадете на All Time High сите, извадете се се живо од Staking Rewards. Секој нели различен проект на различна време му треба да се изваде. Извадете ги и се чувајте за bull market. Кој ќе продадете на all time high, чекајте ги тие 3 години крипто зима, ќе си ги изнакупите тие коини што дава Staking Rewards на најниско, ќе ги ставите на Binance и полека у bear market може нема да има толку јак Staking Rewards на проценти, али полека ќе се зголемува. Значи, продавате ги на all time high, сите тие што дават, што се технологија, еве што ви ги покажав, сите што се технологија што ги има, што дават проценти, накупете си ги и другари,
накупете си ги и ки ги ставяте на Staking Rewards. Мисля, ки ги купите, коги най-више паднат на цена, ки си ги ставяте на Staking Rewards на Binance и ки си живеете от Staking Rewards. Що го викат кена с ликвичка, ки си взимате легално се и ки си уживате, ки си пливкате. Ки си ги продавате само тия одма, како се качуват на цена, дори не мора да чекате bull market, тия ги си ги продавате да си живеете с уживото живото, ти трябват си парички, а базата коините, шо ви се на Staking Rewards, тия ги си ги чувате за нарния bull market там, коя година това е, 2029-та си ги продавате. Значи ки си живеете от Staking Rewards, како я ще правам? Я продавам IXX, продавам Cardano, разбирате ли, Polkadot, и живеям от Staking Rewards. Това е. Чао, другари!